Туристите кои патуваат во Грција се запознаени со забраната за влез на храна во државата. Преку медиумите, но и од нивни блиски кои биле пред нив. Дознале дека повеќе не можат да одат со храна на одмор. Велат дека се релаксирани бидејќи багажот им е празен. Па има нешто на интернет што имаше, кажува дека за храната дека не може да се носела, сега како што е, не знаеме. А сме кашица за деца. Е, тоа сме подобри. Сметате ли дека оваа одлука е во ред? За неки производи да, али за веќина не, кои су они донели закон. Некои патници кои биле повеќе пати на викенд во Грција пак велат дека досега грчката граница ја минувале без проблеми. Никој не ги прашувал што носат, ниту им барале да го покажат багажот. Слушнавме, разбравме, меѓутоа до сега не сме имали, ако често минеме граница, не се ни направиле претрес. Посебно некоја неугодност не сме имали. Може да е во ред, има служби, институции кои треба да проверат, да кажат, може, не може, има, влијае нешто. Од овие санитарните сертификати можат да поминат, не можат. Според грчките власти не станува збор за нов закон, туку почнале со спроведување на одредбите на Европската Унија, според кои не смее да се внесува храна која не е произведена во Европската Унија, освен храна за бебиња и миленичиња. Дозволено е и внесување на вакуумирана храна произведена во земја членка на Унијата.